Празни улици, невообичаено тивко е во Тетово на само неколку часа до затварањето на избирачките места. Изборниот процес поминува мирно, без посериозни нарушувања. Избирачкиот материјал бил доставен на време, а на време биле отворени и сите избирачки места во тетовските општини. Гласачкото место отворено е точно во 7:00, значи на време. Неправилности немаше никакви, забелешки немаше нити од набљудувачите, нити од членовите на изборниот штаб. Материјалите на време беа земени и се, ништо немаше да недостасува во материјалите, се беше како што треба. Бирачкото место отворено во 7 часот, до сега нема никакви проблеми, избирачкиот материјал е добиено на време. Во Тетово денеска гласаат 78.778 гласачи на 117 избирачки места. Во цела Тетовска општина право на глас имаат 170.485 лица. Очекувањата на граѓаните се речиси исти. Подобро утре за сите. Очекуваме дека добро ќе води државата. Ќе биде за сиот народ, за сите народ, подеднакво, без разлика што живееме во Македонија. За доброто. Па ништо што ќе очекуваме, исто ќе. Мислите нешто ќе се поправи, не може тоа да се поправи ништо. Да биде за младите поарно, за нас више помина. Па подобри услови. Да имаат така запослување, нешто да се поправи у државава тоа. Кој ќе биде поарен, тој нека не биде.